Штипските пензионери на денешната средба со министерот Велковски беа конкретни. Повисоки пензии, отворени старски домови, покривање на дупката во ПИОМ. Вашата колешка Тренчевска во повеќе наврати по медиумите ја видовме, а и вие сигурно, дека си дава за право да оде во градинки и да сече лента за две масички и за осум столчиња. Тоа да не ви се случи. Значи, најпрво ќе ве молам, убаво рековте, Источна Македонија е празна. Само старци, а немаме геријатриски центри. Тоа ни е најосновно. 560 милиона е дупката во пензиско инвалидско. Е, а сега што е и проблем? И тоа на крај краева сакам да ви кажам, пожелувам ви се најдобро и да се работи, ама важно, мора да се реши тоа. Се да испитате, ќе ве молам, парите ќе се најдат. На ова министерот одговори. Предвидовме и изградба на нови, зборам, пензионерски, односно старски домови, поддршка на лицата, пензионерите, односно старите лица во домот, услуги кои што треба да ги имате вие како граѓани. По однос на дупката во пензискиот фонд, ја знаете дека со години постои и дека тоа не е нешто што денеска се случува. Да не се плашиме сите меѓу себе, зборам, да не се ствара, нели, страв дека нешто нема да има пензии или слично. После 8 мај ќе се направи, зборам, солидна реконструкција на тој систем, каде што ќе се биде стабилен и нема да имаме, зборам, грижа дали пензионерите на први во секој месец ќе си имаат редовни пензии. Така.